Бурни реакции во јавноста предизвика одлуката на Специјалното јавно обвинителство да го повлече обвинението за предметот пуч, во кој еден од обвинетите е лидерот на СДСМ Зоран Заев. Најголемиот дел од граѓаните на социјалните мрежи негативно ја оценија ваквата одлука на Катица Јанева и нејзиниот тим. Коментираат дека со ова Специјалното јавно обвинителство ја покажало својата непрофесионалност и очигледно е дека работи во корист на СДСМ. Како не ви е срам? Професионалноста што ја имате е нула. Сега е веќе очигледно дека сте на една страна. Срамота за правдата. Срамота колку ви се наполнија џебовите. Покрај вработувањата на СДСМ, соросоиди во тоа Специјално јавно обвинителство и роднини на специјалкиве, и сега ова да се ослободи криминалецот Заев, а пред тоа да се ослободи мафијашот Верушевски. Вие СЈО си завршивте со своето. Сега да ги вратите македонските пари и згора треба да одговарате за смртта на Крпач и за уште незаконски дела, стои во коментарите. Сега се потврди кој за кого работи, а за кои пари или што друго ќе видиме. И како даночен обврзник сакам да ги вратите сите пари, бидејќи за никого во оваа земја што работи поштено нема бесплатен ручек, се дел од реакциите на револтираните граѓани на Facebook страната од Специјалното обвинителство. Граѓаните во жестоките коментари ги напаѓаат специјалните обвинители дека се срам за правосудниот систем. Како не ви е срам? Имав доверба и учествував во протестите за ваша поддршка, но вие сте биле најголем срам за Македонија. Мене не ми треба СЈО само за раководството на ДПМНЕ. Јас сакав СЈО за правда во Македонија. Немате обвинето ниту еден од ДУИ, а на власт се 15 години. Зарем немаат ниту едно дело? Сега го повлековте пуч без да дознаеме кој зошто му ги дал снимките на Заев. Вие сте срам за правосудниот систем. Ова ли е правдина? Да за законот, но за сите. На крај на Заев народот ќе му суди, стои во коментарите на социјалните мрежи. Од Специјалното јавно обвинителство засега нема одговор на ваквите критики упатени на нивна адреса.